Лесново станува центар на селско-манастирскиот туризам во Источна Македонија. Пленува со својата убавина, со пештерите, со манастирот и со гостопримството. Жителите на Лесново велат дека сега се живее подобро од порано. Во Лесново е убаво, сега почнаа во селскиот туризам, живна. Ќе си живееме, имаме си пензија, имаме си џаде, имаме си вода. Лесново сѐ повеќе станува интересна туристичка дестинација и за странските и за домашните туристи. По реализацијата на првиот проект, со кој се обновија патеките околу пештерите, старото училиште и местната канцеларија, сега ќе се гради и водоводна и канализациона мрежа во селото, со што овој простор ќе стане уште поинтересен за туристите. Можеме да уште повеќе, значи, Лесново го припремиме за можност да нуди на потенцијалните туристи една можност, значи, да можат пријатно да се осеќаат во овој наш туристички локалитет. Откако се зголеми бројот на луѓето што го посетуваат Лесново, жителите полека почнаа да се враќаат назад во селото и да ги обновуваат своите куќи. Имаме неколку куќи, реновираме сега моментално за селски туризам. Така да има некои стари, со стари огништа, што се атрактивни. Сега, сите жители на селото се вклучени во привлекувањето на туристите. Зелници сукаме, баници, теганици по селски, така и селски работи, бркадани. Во непосредна близина на Лесново се наоѓаат пештерите, од кои познатите мајстори ги ваделе надалеку проучените лесновски воденички камења. Во Лесново се наоѓа и познатиот манастир Свети Гаврил Лесновски, манастир важен за македонската култура, бидејќи во него била сместена познатата Лесновска школа, центар од кој се ширела словенската писменост, но манастирот е и единствен по иконостасот и фреските насликани во него. Покрај него има и многобројни други културни и природни богатства, како што се, да речеме, самиот Лесновски кратер, кој што е заштитен споменик на природата во Република Македонија. Поради природното богатство на карпите од вулканско потекло, познат е како македонска Етна. Од општината очекуваат помош од државата за туристичка промоција на овој крај и за реализација на големите инфраструктурни проекти, со што уште повеќе ќе се зголеми бројот на туристите што го посетуваат Лесново.